да не е ништо повеќе од една негова песна, ама кодот кој е во неа, кој музичкиот код кој го содржи, е многу едноставен. Тој одговара на она што ден се случува во музиката. Тоа е едноставна музика со едноставни фрази, едноставни песни, со едноставни текстови. Значи, каде што нели публиката нема да биде измалтретирана, публиката ќе биде нели напротив, да, ќе биде се така како една убава музичка инхалација. Публиката жива да се чувствува, значи не се чувствува спротивно. Не знам, прозборе музиката во тој момент прозборе низ многу млади луѓе, исто така низ многу стари луѓе. Љубојна почна да го гради тој мост, да разбива граници меѓу старо и ново, модерно, традиционално, забавно и народно. Нека мислам смешни дефиниции кои нуват ло. Не знам како успеа да се создадат и не знам дали од кога се создаде некој сваќа каква белја направила во музиката, колку многу на толку широко и богато подраче, кај што поминувале толку многу народи, значи овој народ ни своја призма, тој прифаќал толку многу различни влијанија, па не е лесно да прифатиш во една таква атмосфера, баш таква колективна, кај што не си ти баш некој индивидуалец кој сега ќе си го каже своето мислење, значи тоа е многу, со многу внимание е прифаќано и сепак е прифаќано и сепак одговара на една меѓу блискоисточна и меѓу западна, значи еден толку убав медитерански богат појас, точно таков концентрат музички во Македонија, вие да му дадете една таква тесноградост, мислам на и да легна